Грижата е привилегија на посебни луѓе кои се подготвени да сакаат безусловно и бестрашно. За да бидете згрижувач не ви треба големи куќи и финансиски средства, ви треба големо срце, многу љубов и трпение. Отворете ги раците на овие деца на кои им треба вашата грижа, љубов и не се тие виновни што се сами. Ова е наслов од статија објавена на сајтот на zgrižuvanje.mk и изјава од згрижувач кој повеќе од 12 години згрижува деца во нашата држава. Ми остави оваа статија силен впечаток и сакам да биде вовед во денешниот подкаст кој е тема семејства згрижувачи во Македонија. Ќе прашам мојата гостинка која е улогата на згрижувачките семејства во Македонија, каква е состојбата во моментот, имаме ли доволно згрижувачки семејства или не, со кои се предизвици, би кажала, се соочуваат тие како институција, но пред се најпрво нели да ја најава Атина Тасевска, стручен соработник за обука и проценка на згрижувачки семејства при СОС Детско село. Атина, добре дојде во мојот подкаст. Како се чувстваш прво во Струмица, да те прашам? Ви благодарам. Јас се сакам многу Струмица. Така. И веќе како дел од тимот кој што е од Центарот за поддршка на згрижувачки семејства, некако одговорна, некако ми падна да бидам во овој југоисточен дел. И во Струмица сум многу често, можам да кажам, дури секогаш еднаш неделно доаѓам, бидејќи од минатата година отворивме подрачно оделение во рамките на Центарот за поддршка на згрижувачки семејства и СОС Детско село во Струмица, каде што целта ни е подигање на свеста и потребата од згрижувачки семејства во овој дел од Македонија, односно во југоисточниот плански регион. Така. Значи не си ни гостинка, може да кажеме дека си дел нели веќе од струмичани. Кажи ми што најпрво нели да објасниме што представува Центарот за поддршка на згрижувачки семејства и како тој со својата работа на пример придонесува за стабилност, сигурност, подобар развој на сите тие деца кои живеат во згрижувачки семејства. Има многу прашања овде околу таа тема, но ќе дискутираме за се. Најпрво да го објасниме што е целта на овој центар. Центарот за поддршка на згрижувачки семејства и СОС Детско село е отворен во декември 2021. Односно, ова е поддршка на нашите министерства, односно со промените во законот за социјална заштита, во Република Македонија се отворија овие 3 центри за поддршка на згрижувачки семејства. Имаме еден во Битола, тоа е домот за доенчиња и мали деца. Потоа во Скопје имаме 2, тоа сме ние, СОС Детско село и секако 11 октомври во Скопје. Како центар за поддршка ние го опфаќаме делот на Вардарскиот, југоисточниот плански регион и делот Скопје, односно општините каде што е и комплексот СОС Детско село, тоа е Газебаба, Илинден, Петровец, Аеродром, Бутел и Арачиново. Така. Улогата... Вие сте практично поддржувачи на семејства кои згрижуваат деца, така? Ние даваме како центар за поддршка, тоа е, бидејќи згрижувањето, ајде да почнеме вака. Згрижувањето е социјална услуга која што е во рамките на Законот за социјална заштита. Исто така и постоењето на центарот представува една социјална услуга, односно услуга која што им дава на поддршка на згрижувачките семејства. Ние сме во тесна соработка со центрите за социјална работа и со сите оние институции како што се министерството, здравствените институции, образование и така натака. Значи, нашата работа е поддршка на овие згрижувачки семејства и првично, уствари првата и најглавна е регрутација на згрижувачки семејства. Затоа што во Македонија имаме 380 згрижувачки семејства, последните бројки извадени од Министерството, во кои што се згрижени 627 деца. Во нашиот центар за поддршка ние имаме 87 згрижувачки семејства, кои што се згрижени 157 деца.
Да. И цел, бидејќи имаме потреба од бројот на деца кои што имаат потреба да бидат згрижени, станува се поголем и поголем. Так, да. Кога ми ги кажувате бројките, гледам дека например 380 згрижувачки семејства, тоа е на ниво на држава, нели? Рековме, бројката се менува, може во секунда да се јави ново семејство. Дупло е бројот на згрижени деца. Тоа значи дека едно згрижувачко семејство згрижува повеќе деца. Така, да. Реков, згрижувањето е социјална услуга и во едно згрижувачко семејство има повеќе услови колку деца може да бидат згрижени. И постојат повеќе форми на згрижувачки семејства. Имаме општо згрижувачко семејство, каде што може да се згрижат 5 деца во едно семејство. Сега, тука ми се наметнува и прашањето, верувам дека не само јас и многу други луѓе ги прават, ги мешаат поимите згрижување и посвојување. Така, да. И сега јас почнав да истражувам нели малку околу темата на која ќе се дискутира и прво што ми се постави прашањето, па добро, не е исто да згрижиш дете и да посвоиш дете. Не е исто заради тоа што во посвојувањето во Македонија постои регистар на посвоители и постои регистар на деца кои што се влегуваат во тој регистар за да бидат посвоени. Посвоителите со посвојувањето, со поврзувањето и со посвојувањето на детето стануваат еден вид на родители, односно се грижат за него и од формално правен аспект и нели во однос на грижата. Единствено нешто што посвоителите го немаат направено, а тоа е раѓањето. Не е родено тоа дете. Инаку идентитетот комплетно Идентитетот, да, од фамилијата, од семејството и така натака. Значи ги добива истите права во станува како член од семејството, само го нема оној момент на раѓање. Тоа дете не е родено во тоа семејство, туку е посвоено. Так, а што е со згрижувачките семејства? Во згрижувачките семејства имаме три многу значајни фактори. Значи, немаме раѓање, значи згрижувачот не го родил тоа дете. Во однос на формално правно, во однос на се она што му е потребно на детето, изводот матрична книга на родени, патни исправи, така запишување на училиште и сето тоа го прави старателот. А старателот доаѓа од Центар за социјална работа. Згрижувачот само ја води грижата за детето во однос на неговите потреби. Образование, тоа дете се живее во домот. Да, и живее во домот, односно со деинституционализацијата. Како детско тело сметаме дека најдобра форма детето да биде ако е дете без родители, родителска грижа и да биде згрижено во згрижувачко семејство, бидејќи е најблиску до биолошкото семејство. А тоа во секој случај си има комуникација со биолошкото семејство, за разлика од посвоеното дете. Тоа нема веќе никаква комуникација. Дали ќе има комуникација или нема да има комуникација, е тука доаѓа старателот. Старателот е тој кој што смета или не смета дали е во интерес на детето или не е во интерес на детето да разговарат, мислам да биде во контакт со биолошките родители. Меѓутоа, ние како центар за поддршка се зависи од која е причината зашто е дојдено во згрижување, пошто имаме различни причини зашто е дојдено во згрижување. И потоа во комуникација со старателот, доколку нема ризик за детето, тогаш ние како Центар за поддршка сметаме дека има најдобар интерес да се ги гради своите да ги гради односите, односно ги гради релациите со биолошкото семејство, бидејќи тие се значајни за него. Така. Исто така ќе кажам, во една ваша статија која е објавена на сајтот, имаше како наслов дека не треба да се осудуваат мајките кои ги оставаат децата. Затоа што не знаеме во моментот што се има случено нели со таа мајка и претпоставувам од таа причина, доколку вие сте свесни дека мајката однемање основни услови, елементарни услови да го гледа тоа бебе, не значи дека не го сака и не го воспитува, едноставно нема услови и не треба да осудуваме мајката, туку да се помогне во тој момент. Така е. И заради тоа, уствари згрижувачките семејства
се поддршка и помош за да можат децата да се вратат во своите биолошки семејства доколку постои таква можност. Се има случајно таква ситуација да биде во згрижувачко семејство неколку години и потоа се враќа повторно. Да. Секако, заради тоа што затоа велам, тука е разликата измеѓу посвојувањето и Да згрижувањето. разјасниме на јавност. Јас претпоставувам Така. дека не е јасно и од таа причина се соочуваме со малкуте бројки на згрижувачки семејства. Не ја знаеме суштината на згрижување. Така е. Значи, како што реков, згрижувачите се тука да му го дадат она што на детето му е потребно во моментот. Топлина, дом, грижа, безбедност. Како што реков, како центар за поддршка, ние за нашите згрижувачи правиме обука. Пред да станат згрижувачи имаме обука. Се правите обука, меѓутоа е обука за родителство, односно за правење за разговори за тоа што е згрижувањето, буквално каде што ги разграничуваме овие работи, згрижување, посвојување, што ќе прават згрижувачите, како да ја градат релацијата со родителите и така натака. И Тука исто така има откако многу- ќе станат згрижувачи, имаме континуирана едукација во зависност од тоа какво дете е згрижено во згрижувачкото семејство и кој е потреба на згрижувачите. Да, претпоставувам овде се соочувате и со емотивни ситуации. Може ќе дојде момент згрижувач да се поврзе со детенцето, а тоа после неколку години треба се врати кај биолошката мајка и тука настануваат тие емотивни Секако, проблеми да кажам, нели? секако. Сега размислам како родител или Така. некој што би згрижил дете и Така. после 4 години повторно се враќа. Да, меѓутоа, знаете како, освен што градиме релации со биолошките родители, да се изградат релации за биолошките родители, затоа што, како што кажавте, никој нема право да ги осудува за родителите зашто детето е згрижено, заради тоа што не ја знаеме причината. Меѓутоа, исто така и градење на трајните релации, заради тоа што нашето искуство е дека итекако згрижувачите имаат голема значење за тоа дете. Вие кажавте, дадовте еден пример, ќе остане 4 години. За него во тие 4 години згрижувачот му дал се што не успел родителот да му даде. Итекако децата знаат да го ценат тоа. памнат и да го почитуваат и да го ценат. И ние имаме искуства каде што имаме згрижувачки семејства кои што неколку 15-16 деца згрижували, затоа што нашиот закон е до 18 години може да биде во згрижувачко семејство. Каде што тие релации остануваат. И се уште за празници, за бадник, божик, така натака, и текако знаеме во едно семејство да дојдат сите деца кои што биле згрижени во тоа згрижувачко семејство. Па дури и своите семејства, затоа што растат, се формираат семејства, животот продолжува за нив, меѓутоа и текако, многу зависи од возраста, нели природно, и текако памтат кој им помогнал, кој им го дал она што на нив во моментот им било најпотребно. Така, да. А тоа е љубовта, грижата, вниманието, му дал дом. Да, како што спомнавме и на почетокот. А Тинано, и покрај се тоа, имаме проблем со бројот на згрижувачки семејства кој е потребен во моментот. Сега, кои се причините зошто имаме недоволно пријавени згрижувачки семејства? Дали овде станува збор за недоволна информираност на граѓаните, што значи тоа да се биде семејство згрижувач? Дали свеста кај нас е се уште на многу ниско ниво за тоа да се помогне на деца кога им е најпотребно, или некако институционално или законски не се решени, не се убаво канализирани сите тие работи за да може да се стане семејство згрижувач? Законски се знае, мислам во тој дел многу е јасна и има и постапки, има и услови. Исто така јас морам да кажам дека секој што станува згрижувач добива соодветна финансиска надокнада за тоа дете за кое што се грижи. Да, но ајде, овде морам да те прекинам, да, за финансиската надокнада. Прочитав во една вест, не знам, не од вчера веста, но изминатите месеци, 20.000 денари месечно. Доволно е?
Знаете како, ми сметаме дека треба да биде многу повеќе. Меѓутоа, секоја година ова сума се зголемува, но согласно со трошковите кои што се потрошувачка, кошничка и така натака, се зголемува. Овдека станува збор само за едно дете. Рековме, воопшто згрижувачко семејство можеме да згрижиме 5 деца. По автоматизам се зголемува бројот, се зголемува сумата, помошта и се добива една убава сума. Потоа, за згрижувачки семејства, специјализирани згрижувачки семејства, кои што водат грижа за деца кои што имаат посебни потреби, деца во ризик, деца кои што се во судар на законот, во тоа семејство можеме да имаме 2 деца со посебни потреби и плюс уште 1 или 2 деца кои што се со нормален раст и развој. И тие кои што се специјализирани добиваат многу поголема сума. Затоа што тука дополнително, освен основната која што вие ја кажавте, ова ја кажавте за општо згрижување, за специјализирано за специјализирано тоа е околу 25.000, каде што плюс се добива и посебни додатоци, туѓа нега се зависи нели за какво дете се згрижува во тоа згрижувачко семејство. Така и сега новиот закон го препознава и роднинското згрижувачко семејство, што доскоро до 2019 не беше препознаено, постои. Односно, сите сметаме дека најубаво е детето да остане во семејството од каде што потекнува. И најчесто се случува да ние, Струмица е позната по тоа, да имаме роднински згрижувачки семејства, односно станува да ја води грижата тетка, баба, војко, чичко. Тоа е законски во ред. Прочитав дека 25 згрижувачки семејства во Струмица. Така. Околу 14 се роднински, така? Ако не сум грешна. 16 се роднински згрижувачки семејства, кои што добиваат одредена надокната за згриженото дете. И они добиваат финансиска надокната, затоа што представува поддршка со тоа што ја водат грижата за детето. Сега има разлика помеѓу роднински згрижувачки семејства и општи згрижувачки семејства. Да, разликата е во однос на тоа што во однос на годините. Заради тоа затоа што во роднинското згрижувачко семејство бабата води грижа за внуче, кое што може да има 5 години, а бабата може да има 70. Меѓутоа е психофизички здрава и така натака. Сега, со наша поддршка, кога зборувам наша поддршка, во однос на следењето на состојбата во семејството, се гледа, нели, како се води таа грижа и знаете, тоа е најблиското нешто што му е на детето, бидејќи најчесто роднинските згрижувачи позади себе имаат огромно травматско искуство. Големо травматско искуство каде што и на детето му е потребно не само што ги изгубило родителите или не се родителите со него, замислите да се и физички одвои од семејството и да оди некаде во некое друго згрижувачко семејство. Да, сметате дека е подобро да остане тука, приврзано со тетка, баба, чичко. Така е, доколку нели има услови доколку роднините сакаат да водат грижа за него и така натака. Значи тоа е оно што првично се гледа. Прво гледаме дали можеме да биде роднинско згрижување, а потоа имаме следниот чекор е општото згрижувачко семејство. А што е со општото згрижувачко? Ми спомна годините, има разлика? Да, годините има, да згрижам сега бебе ако сум на 45 години? Да, можете заради тоа што има време, да. Имате време бидејќи разликата измеѓу згриженото дете и згрижувачот треба да биде од 18 до 50 години. И секако постојат одредени услови, законски услови, кои што критериуми, кои што се важни за да некој може да стане згрижувач. Значи не тука треба. Околу условите ме интересира што треба да исполнува едно семејство за да биде згрижувач. Еве јас имам 2 деца. Едното е мало, 6 години, другата е 19 години. И сега јас сакам да станам семејство згрижувач. Кои услови треба да ги исполнам? Значи, прво пред се да бидете државјани на Република Македонија, да не сте во казнената евиденција, да немате сторено некакво кривично дело, психофизичка состојба, приходи колку се остварува во семејството и услови.
услови заради тоа што државата вели, знаете како, кога велиме за условите, не мора да има посебна соба, меѓутоа да има доволен простор, 5 метри квадратни вели државата, кој што му е потребен да биде негов, односно да биде на детето. Па многу често во згрижувачките семејства, вие кажавте пример, веројатно, нели, керката е поголема, повозрасна веќе, она си има свој дел, ќе отиде на факултет и се ослободува место. И се ослободува место, точно. Додека 6 години, значи може да делат соба, сигурно делеле соба. Знаете како, не бареме ние, знаете, многу е важно да има услови, односно има простор кој што ќе биде негов и кој што ќе знае дека е негов. Каде да спие, каде да се ги чува своите алишта, оној дел каде што ќе може да се ги да учи, зависи, да се игра, се зависи нели од возраста на детето. Намерно ги поставувам овие прашања за да покажеме на јавноста дека не се бара посебни услови, не се бара ништо повеќе од тоа што ние го живееме како нормален живот за да се згрижи. Но сепак, каква е свесноста кај нас? Знаете како, имаме ли ние луѓето емпатија кон тие деца? Сакаме ли да згрижуваме деца? Знаете како, многу е важно да јас многу често велам, имаме две работи. Има луѓе кои што не се знае кога е моментот некој да стане згрижувач. Многу е важно само да се има желба, љубов и да се сака да се помогне. Тоа се трите клучни работи. Се друго доаѓа и затоа сме ние центар за поддршка на згрижувачки семејства. И секако, оној момент, знаете како велат згрижувачите, сега ќе искористам она што го носат згрижувачите, вели, многу ми е лесно ја за моето дете да се грижам, ама сега ми доаѓа дете за кое што е туѓо дете, не е мое. Точно. Меѓутоа не се сами во целиот тој процес. Значи, ја имаат поддршката, Центарот за поддршка на згрижувачки семејства. Освен јас имаме ние уште 15 колеги кои што ги поддржуваме згрижувачките семејства во секој поглед. Во однос на пред се на она што им е потребно, односно тоа е процес и се учи, никој не е. Се тоа како Апсолутно, ние што нашите деца си имаме проблеми, а не пак ново дете. Затоа што ние даваме таа поддршка, бидејќи имаме искуството. Знаеме како да се, знаеме што му е потребно на тоа дете. Заради тоа што она што е основно, понекогаш постои страв кај згрижувачите, односно да се пријават да бидат згрижувачи. Јас тоа би го кажала, тоа е мое лично мислење. Страв заради тоа што какво дете ќе дојде, што ќе биде со детето и така натака. Значи, сите ние треба да бидеме да бидеме свесни дека со самото тоа што детето доаѓа во згрижувачко семејство има некое свое трауматско искуство. Меѓутоа, како центар за поддршка ние имаме едукации за траума информирана грижа, имаме едукации за тоа како да се справат со развојните потреби на децата. Значи, едукации кои што го поддржуваат згрижувачот во односот на како да се биде на развој. Одгледување, значи не се сами. Не се сами. Никогаш не се сами затоа што исто така поддршка даваме и во однос на не само на згрижувачите, туку и на децата. Во однос на што не има потребно. Дали е тоа здравствен преглед, дали е да се запише во училиште, во градинка, онаму каде што може. Вие сте тука. Нека биде тоа апел до сите граѓани, дека убаво е да најпрво да се заинтересираат, да бидат целосно информирани за тој процес, па понатаму одлуката дали ќе се стане згрижувачко семејство или не е на нив. Но најбитна е информацијата, да ја имаат и да знаат. Не знам, може би после 5 години ќе се донесе одлука, но битно е информацијата да е. Многу е важно, тоа е првиот дел, а вториот дел е граѓаните да допре до граѓаните. Заради тоа што, знаете како, јас може би немам капацитети, немам можност да, меѓутоа може би знам некој кој што ќе може. Да се допре. Многу е важно да се допре до граѓаните, да се допре и да знаат што е згрижувањето. И затоа што знаете како, и било кој да се заинтересира. Ние имаме наш дежурен телефон 075-277-447, каде што можат слободно да се јават и да се што ги интересира да се информираат. Тина, јас со таа цел го правам и овој подкаст, за да дадеме
една чиста слика на сите граѓани што значи да се биде семејство згрижувач и навистина дека е хумано дело и има навистина деца на кои ми е потребна таа помош и овој топол дом. Така. Имаме ли многу деца во моментот кои се без згрижувачки семејства? Знаете како убаво кажавте преиска, тоа е менлива категорија. Можеби додека сум јас сега во Струмица имаме некое барање. Ние настојуваме да согласно нашите капацитети, меѓутоа се уште имаме и како голема потреба од зголемување на бројот на згрижувачките семејства заради тоа што за жал не секогаш можеме да одговориме на потребите кои што ги имаме во Што се моментот. тие деца кои Знаете не се згрижени во моментот? Тие деца се знаете како, не сме само ние, тука имаме уште 2 центри за поддршка на згрижувачки семејства и секако дека детето ќе биде згрижено, меѓутоа Детето не е на пат. Да. Тоа. Така, Ако така. мајка реши да го остави детето, тоа нема да биде на патот. Вие сте тука. Да, Центарот за социјална работа е тука и Центарот за поддршка на згрижувачки семејства и ние настојуваме, затоа велам, затоа сме тука. Затоа што навистина има деца на кои што им е потребно. Потребно им е некој да им го отвори домот. Потребно им некој да им помогне. Знаете како, јас згрижувањето имам една приказна, многу често знам да ја кажам, одат дедо и внук покрај море и доаѓа бура и вади многу морски ѕвезди на површината. И детето почнува да едно по едно да ги враќа. Ама дедото му вика, бе, внуче, многу вика има морски ѕвезди. Да, вика, ама на оваа што ја држам во рака, јас ќе помогнам. Да. Треба да се направи одлука да се помогне, да. Да. Затоа што потребно е, тоа е уствари изгрижувањето. Затоа што ако јас ја имам желбата, имам можности, навистина е помош, пружање на една работа. Хумана работа е и за детето ќе биде многу значајно. Тоа е она што потребно. Морам да го спомнам и на самиот ден на отварање Центарот за поддршка во Струмица. Имаше направено интервју од еден наш онлайн портал. Исто така жена која е згрижувач на повеќе деца. Така. И има кажано дека државата треба да ги мотивира лицата и семејствата да згрижуваат деца, кои се без родители, но и деца со посебни потреби. Значи ли тоа дека државата не прави доволно за тие згрижувачки семејства? Или еве да проформулирам каква ви е соработката со институциите во државните институции, СОС Детско село и другите институции? Каква соработка имате, дали тие се од помош или во дадени моменти одмагаат повеќе со ваквите законски регулативи? Знаете како, ние одиме согласно Законот за социјална заштита, подзаконски акти и така натака, затоа што сме нас во 2021 година нашето министерство ни дало лиценца за да можеме да ја реализираме оваа услуга. Така да на некој начин ја што велам државата има доверба во однос на она што го правиме како Центар за поддршка на згрижувачки семејства. Постои соработка и секогаш се тука да не поддржат за се што треба, бидејќи е значајно во однос на тоа да имаме некои општини, бидејќи рековме кои ги опфаќаме, кои региони, па многу често кога во општините во своите планови, во своите буџети ставаат и како некој акцент во однос на тоа за помошта на некој кој што ги згрижува згрижувачките семејства. Мислам дека во Скопје, во општината Петровец имаме една згрижувачка, за жал, која што згрижува 4 деца и како резултат на тоа и даваат поддршка од страна на општината, односно првично во градинката да биде бесплатна. Понекогаш се случува. Имаме ситуација. Покрај парична помош? Да, значи има општина, други бенефити. Има некои бенефити. Знаете, секоја општина различно. Сега не можам да кажам кој и како, меѓутоа нашата цел е да не можам да генерализирам, да бидеме ставени во рамките на општините, да не стават социјалната услуга во нивниот сектор
да го имаат ова како нешто што ќе го имаат како бенефит. Да. Овде спомнавте дека центарот е отворен во соработка со општина Струмица, претпоставувам дека и имаме договори општината тука, имаме соработка и како голема соработка имаме со општината, па како резултат на таа соработка ние го отворивме подрачното оделение, просториите и така натака. Знаете, тие се работи кои што нас не поддржуваат. Исто така клучен соработник за нас е центрите за социјална работа. Ние многу тесно соработуваме со нив. Заради тоа што ако не соработуваме, знаете, се што правиме е во интерес на детето, затоа што сите институции кои што ги спомнувам, целта е дететот. Значи детето е фокус. За доброто на детето. И ние како центар за поддршка и центрите за социјална работа, исто така здравствените установи, исто така предучилишните установи, овде секој еден граѓанин треба да има одговорност за тие деца. Да и треба, барем така јас би размислувала, нели, на било кој начин, ако може да му се помогне, па макар и не мора да бидеме згрижувачко семејство, како институција, како компанија која може да помогне на било кој начин, мислам дека треба да се одважиме сите да дадеме помош за тие деца. Имат ли доволно општествена одговорност компаниите во нашата држава? Ви помагаат ли? Да, имат компании кои што ни помагаат и кои што овозможуваат да сето ова може да биде да функционира малце и на начин на кој што функционира, да. Помагаат, има и компании, има индивидуалци, има секој кој што сака може да помогне, меѓутоа, повторно ќе кажам, нас ни е најзначајно да детето го најде најважното, а тоа е домот. Так. А ти не спомна до 18 години. Што е со тие деца после 18 години? Немате обврска вие да ги згрижувате или после 18 години, тоа е возрастен? Тоа е законот. Значи законот вели дека на 18 години станува полнолетен, меѓутоа ние имаме ситуација каде што во згрижувачко семејство може да остане детето додека не го заврши средното образование. Значи имаме ние 19 деца кои што се веќе со 18 годишна, се веќе на 18 годишна возраст, меѓутоа додека не завршат средно образование, остануваат во рамките на згрижувачките семејства. Како центар за поддршка на згрижувачки семејства, ние исто така имаме еден дел каде што зборуваме за осамостојувањето и се организираат едукации во однос на тоа кои што се децата 16+, односно за учење на животни вештини. Исто така, во рамките на СОС детско село постојат програми кои што се самостојно живење, живење со поддршка, вработување. Исто така, кога даваме поддршката за осамостојување, исто така можам да кажам дека државата тука има удел, а тоа е каде што имаме еднократна помош за тие деца, потоа имаме домување, каде што обезбедува одредена сума за домување, за напуштање на грижата и да може да оди да се домува. Во смисла финансиски средства добива самото дете, за тоа што тоа е возрастно, да. Потоа имаме момент ако детето продолжува со образованието и се запишува на факултет, имаме убава помош, студентски стипендии, кои што се исто така поддршка на децата кои што, на кои што им е потребно во згрижувачките семејства, затоа што постојат тие конкурси, така поддршка има и за средните, стипендии за средношколци. Значи сето тоа го следиме како тренд и ја даваме таа поддршка. Значи не ги оставате и децата и после 18 години сами се грижите за нив. Нашата, мислам, СОС детско село навистина води грижа за напуштањето на води грижа како децата по 18 години. Што ќе се случува? Затоа што ќе се случува со нив, затоа што ние имаме живење со поддршка. Да, децата живеат самостојно, меѓутоа до одредена возраст има лице кое што да му се обратите, знаете како? 18 години, да, тоа е законот, меѓутоа се уште е дете. Така. Се уште има потреба од комуникација, се уште има потреба да од насоки, од совети, така. И тоа како СОС детско село ние тоа го поддржуваме и просто настојуваме да ги поддржиме и при напуштањето на грижа. Да. А ти убаво спомнуваш ние како СОС детско село, јас претпоставувам дека вие сте броен тим таму. Да. Вработени и верувам дека вие ги доживувате голем дел од судбините на тие деца. Така е. Како се справувате?
Колку години а ти на работи, прво? Да ми кажеш колку години си дел од тимот? Јас сум дел од тимот, овој тим сум 4 години. Од 2021 сум дел од тимот, меѓутоа како дел од социјалата, како дел од некој кој што се занимава, мислам, работел на оваа проблематика е 14 години. Так. Ти беше на почетокот тешко да одвоиш работа од твој приватен живот или си ги носеше овие судбини и проблеми на децата и дома? Знаете како, ова не е работа, ова е повик. Кога зборуваме, значи да, јас го работам ова, меѓутоа на крајот од денот сметам дека е повик. И многу често, еден дел од мојата интима, моите пријатели, како знаат да ме прашаш, ама како да ме прашат, па како ти со сето ова? Викам, некој во држава го работи и ова. И некој тоа го прави заради тоа што нема цена. Нема цена кога имаме успех. Нема цена кога детето знаеме од каде доаѓа и знаеме што се случува. И знаеме како продолжува понатаму. Нема цена на дете кое што едукативно било запуштено, потоа завршува образование. Тоа се победите, малите победи на децата се уствари нашата мотивација. Предпоставувам во целиот тим на да сите нас, затоа велиме не е ова работа, ова е на некој начин зборувам и ќе го кажам тоа повторно. Е повик за да можеме да го работиме. Доста емоции имаме и доста емотивно го поминуваме тоа. Знаеме и да се насмееме, знаеме и да се расплачеме, и знаеме да сето тоа заеднички да го преживуваме, меѓутоа исто така имаме поддршка како тим еден од друг. Тоа е нешто што нас не дава силата, заради тоа што на вас ви требаат обуки и поддршки за тоа како да се справите со, па ќе кажам, станува збор за дете, тешки судбини со кои секојдневно се соочувате. Еве јас разговарам еден час скоро разговараме за тоа, почнувам да сочувствувам со тие деца. Што би се случило кога ќе дојде дете на врата, нели, без мајка, без татко, без родител, и не е едноставно. Не е едноставно, не може никој да остане равнодушен на цела. Но сепак вие правите една хумана мисија, јас би кажала, целиот тим на СОС Детско село. Нашиот тим ви е благодарен за тоа. Се надевам дека ќе има многу успешни приказни во иднина. Односно ќе има деца згрижени и среќни деца ќе правите. Не те прашав имате ли податок колку деца има згрижено СОС Детско село или Центарот за згрижување? Центарот за поддршка на згрижувачки семејства, е уствари оној кој што води грижа за згрижувачките семејства. Колку деца имате згрижено? Во моментот имаме 157 деца кои што се згрижени, а имаме 87 згрижувачки семејства. Меѓутоа тоа е многу малку и велам го фаќаме овој југоисточен плански регион, Вардарскиот плански регион и дел од Скопје, општините. Информација имате ли во моментот на колку им е потребно? Колку деца чекаат да бидат згрижени? Сега може би прашувам информација која не би ја знаеле да ми ја кажете. Сега знаете како имаме барање, јас не велам не, меѓутоа како што кажавме, ние сме тим. Јас сум во делот на обука и регрутација на згрижувачки семејства, можам да зборувам за тоа колку ни е потребно. И имаме барања, меѓутоа се обидуваме, повторно ќе кажам, да излеземе во пресрет на потребите на центрите за социјална работа. Зборот ми беше дека има се уште деца кои чекаат да бидат згрижени и тоа би било прашање поттик за следното прашање, кој би бил вашиот совет до луѓето, до семејствата, кои се уште се во дилема дали да станат згрижувачко семејство. Затоа ве прашав колку деца чекаат или се уште има деца кои чекаат да бидат згрижени и кој би бил вашиот совет до сите тие семејства кои имаат се уште дилема дали да станат згрижувач семејство или не? Знаете како, секој кој што има желба, љубов, да го отвори својот дом и да згрижи дете,
е некој кој што може слободно да се јави и повторно ќе го Да, кажам. кажи го слободно, броец на- може да биде и на екранот, на дека екранот. го напишеме, да. Е така. Значи, ајде уште еднаш ќе почнам за да не го бага. Значи, секој оној кој што има љубов, дом, грижа, емпатија, желба да помогне и да згрижи дете, е добро дојден. Може слободно да се јави на 075 277 447 за се што го интересира во рамките на згрижувањето, затоа што пред да се стране згрижувачите, како се разговара со потенцијалните згрижувачи, се зборува за нив, сите работи се разговараат, сите дилеми кои што ги имаат, затоа што ние сите сме свесни дека со желбата и со кога доаѓаат и стануваат згрижувачи, го отвараат својот дом и овозможуваат ниту едно дете да не остане без дом, односно ниту едно дете да не биде згрижено. Меѓутоа исто така е многу важно и сите граѓани кои што знаат, можат да помогнат, ќе слушнат, можат на некој начин да го прошират зборот. Јас се извинувам, ќе искористам, меѓутоа има еден убав англиски збор spread the word. Затоа што нашето искуство е дека згрижувачите со својата приказна, со својата приказна и те како допираат до другите згрижувачи. Ние имавме ситуации кога и те како нашите згрижувачи се еден голем ресурс кој што ни е поддршка. Бидејќи, знаете како, комшијата ќе биде, па некој од семејството ќе биде и ние сме и така луѓе со натака. таков менталитет, веруваме на збор, веруваме кога ќе видиме нешто. Можеби нема да веруваме на самата институција, но ако мојата пријателка е семејство згрижувач и јас знам дека убаво функционира тоа, Така е. би се решила и јас. Така е, затоа што Да. знаете како, ние сакаме кога имаме семејство каде што имаме и биолошки деца, заради тоа што тоа е навистина едно убаво искуство и за биолошки за децата кои што се биолошки од згрижувачот, а и за згрижените деца. Исто така ние имаме искуство, имаме згрижувачи каде што е тоа семејна традиција. Значи, мајката била згрижувач, па сега ќерката со незиното семејство е згрижувачка. Да, имаме тоа е така. За поздрав, да. Да. Па имаме искуство каде што имаме и згрижувачи кои што освен што се посвоители, кои што имаат посвоено дете, исто така имаат и згрижено дете. Тоа може? Може. Дозволено е законски. Да, дозволено е тоа нема едно со друго нема. Сакам да кажам дека мотивите се различни зошто некој сака да згрижи дете. Она што го кажав е немаме, рековме, границата која е во однос на годините и на сите тие работи. И секако критериумите кои што се потребни. Нормално дека и тоа се гледа и се дали е. Но кога се има желба, јас верувам дека се ќе се реши, се ќе се надмине за да се помогне на децата на кои им е потребно помош, но и ние да станеме подобри луѓе, подобри чинители во самото општество. Јас така ви кажала. Така. А Тина, јас многу ти благодарам на овој разговор. Јас дознав многу информации за тоа што значи да се биде згрижувачко семејство. Верувам дека и јавноста ќе ги добие сите информации за оние за кои што дополнително треба да се информира. Овде Центарот за згрижувачки семејства во Струмица е постојано на располагање, секој оној кој што е заинтересиран и телефонскиот број што го спомна. И пак ќе кажам, јас се надевам дека ние повторно ќе разговараме во некој нареден подкаст, тогаш ќе разговараме со некои убави приказни. Секако. Од деца кои биле во згрижувачки домови, успешни убави приказни со деца. Секако. Па и сето ова што јас го носам како искуство и што го носам како примери се приказните на нашите згрижувачи, на она што ние го гледаме и го носиме. Така. Уште еднаш благодарам. Се гледаме повторно. Ви благодарам. Благодарам и на вас на вниманието. Се гледаме на наредниот подкаст.